Halbzeit! Добър ден! Здраво, батка! Дещо да ви помогнам? Абе, гледам женски парфеми, шо имате на лагер? На лагер? Све имаме, господин, е реномирано. Докъд, че имаме све, што сакате? Имаме едни най-нови парфеми и по-стари имаме. Барате некои конкретен? Не, гледам женски парфеми. Я мислам парфем да изземам най-боле. А може, може парфем да изземете. Класика, бе, шо? Може да изземете парфем? Или долен веж да изем, а? Па Боже, ти и долен веж, господин. Защо гледам... Зависи колко сте близки с особата. Колко сме близки. Швалерка ми. Швалерка? Опа! Ама така, сега сме на власт. Виж колко жени ни се лепат. Не съм нормално да имам швалерка. А, чичихте на власт. Да, видя на слика. Глед, авион. Нема хотел у Македония, къщо не съм бил с нея. Епа, добро тогаш. Епа, тоа гледам, мислам, ипак парфемче, а? Парфемче, добро. Епа, како ти кажете, како ти кажете? Или долен веш, не знам. Долен веш, а добро, шо взимаат обично? Обично. Обично взимаат парфем. Парфем взимаат тие што се, како да кажа, обични спозори. Обичен спозор, обично взима парфем. Али да. Тоа многу лесно може да се деси да го има он на тој парфем више дома, од некој друг спозор. И да се поклопи. И ке се поклопи, тоа е разликата. Потоа, од да имаш генерален спозор, генерални спозори, они обично взимаат доњи веш, вака нешто е, види, доњи веш взимаат и парфем. И са, ако се поклопи парфемот, барем вешот ке се фати, или па, или обратно, ако има вешот, да парфемот може да се фати. Тоа е добро. Тоа е. И од да имаме што имаме, имаме и ексклузивен спозор. Ексклузивен спозор, тоа више исклучува можност за вакво. Тоа подразбира дека нема други спозори. Они зимат вака, е и ова, цепете го и ова, и зимат 3-4 парфема. Три? По три, по четири зимаат вака и обично, и да ги има трите, баре бедат ке се погоди парфем, да, што го нема он. Да, бе, да. Е, се погоди дека, да им носат. Обично така, да има и други спозорства се, ама мислам дека нема. Е, сега за вас, господине, како да ви кажа, за вие, пошто сте на власт, мислам дека се друго испод генерален спозор, не, нема смисла, мислам. Да идете се до парфемче или со ова, не, нема. Сработа би било. А ексклузивен најубо. Земи доњи веш и парфеми вен најубо. Ексклузива света. Добро. Земете, тоа се се проверени, би сте иди да, да каса, иди и таму ке ти пат. Само добро. Уште една работа, најдругарски. Од кој ке ги дадете овие све поклоните, гледайте одма да ви го напишат името напред, у најавна шпица, на почетокот да ви го напишат името. Па после која ќе заврши филмот, може да ве забораат у шпицата. Капетајц!